Комитети на работниот столб, но и повеќе од тоа, сериозно нарушување на физичкото и психичкото здравје. Лошото телесно држање како главна причина за споменатата последица, а во прилог на оваа несакана состојба на работот и севкупниот организам е брзото секојдневие и одсутноста на спортски активизам, пасивното седење во непријатна положба, товарот кој носејќи го на себе, со тек на време го зема данокот. Правилното држење на телото зависи преци од правилната градба на скелетот, правилниот распоред на мускулите, нивната маса и сила и симетрија на парните делови на телото. Фактори кои влијаат врз држењето на телото се анатомската градба, наследните особини, надворешното влијание. Бидејќи мускулатурата се наоѓа непрекинато под влијание на нервните импулси и од нив во голема мера зависи рамнотежата на мускулните сили, тоа има влијание врз држењето на одделни делови на телото. Најголем процент или 80% од сите телесни деформитети се деформитетите на кичмениот столб. Секој одстапување од нормалната физиолошка закривеност на работниот столб доведува најчесто до кифоза, сколиоза и лордоза. Сколиозата е искривување на работот во страна, а кифозата кон напред и ретко се во една рамнина, а најчесто тродимензионални торзиони деформитети. Флексибилните деформитети, неструктурилни, се резултат на лошото телесно држање, различна должина на нозете, воспалителни процеси и се најчесто во адолесценцијата, за разлика од нефлексибилните. Важноста од правилно распознавање и диагностицирање на деформитетите на работот произлегува од фактот што нивното влошување е во директна врска со времето на појавување на деформитетот и големината на деформитетот. Таа комплексност бара специализиран третман, па токму тоа е причината овој издание на Органика да го емитуваме од Витало Медика, Центарот за професионални деформации и работни искривувања, каде мој соговорник е кинезиологот Александар Симонов. Ако порано дотолку не се зборуваше за професионалната деформација или деформитети на работниот столб, денес имаме потреба затоа што ете оној начин модерен на живење, но и обврските кои што налогодуваат, па од најмала возраст се до највозрасна, бараат да се обезбеди соодветен третман. Најпрво ќе започнеме од што значи професионална деформација или деформација на работниот столб. Тоа е еден феномен. Ако можам така да го кажам, кој што по принцип ја деформира значи и младата и постарата работен столб. Професионална деформација може да сретнете значи во секви форми, значи еве. Имаме овде работници штип, како штип е конвекски град. Нели? Имаме доволно, значи ако сме еве според моја некоја предпоставка сте некаде околу 60 конфекции, каде што доволно луѓе работат, така? Да. Позицијата, самата позиција, значи, во која што сте, таму, значи, ви создава една нелагодност, каде што самиот работен стоп не е научен да биде да седи. Нели, вие сте, па сепак сте човек, и човекот е научен да, како да ви кажам, значи, биде поактивен, значи не да биде толку многу пасивен и стереотипен како во тие моменти. Конфекциите значи страдат најчесто значи од ребетниот дел на значи на вратот и рамениот појас, како што миофиброзити, церкобрахиални синдроми, значи трпнење по раци и така натака. И најжалното е тоа што има многу моменти каде што еве се основнуваат да пробат нешто, еве нешто се чуле, значи местечни коски и така натака. Но не се свесни дека они само си го пролонгираат тој проблем и само се продлабочува и додека не де Боже, значи станува и оперативен. Затоа што како еве некој каже како станува оперативен. Вратниот сегмент е комплициран дел. Затоа што прво почнува од него, нели, еве, ребетниот мозок тече. Значи, не целиот дел, али проблемот е тука што, ако еве, имаме
некаде на ниво C4, C5, значи некаде овде болка, и се осеќа гадење, трпнење и така натака. Ако тоа го негирате, значи тогаш имаме еден мал застој со целиот прогрес ваш. Што значи тоа? Вие дозволувате на проблемот да се преувеличи или трансформира, значи од обична сподилоза до дископатија, од дископатија до хернија, каде што кад-тад вие ќе завршите една операција и ќе ви кошта многу пари. Не е возможно, луѓето треба да бидат свесни дека има проекти каде што, нели, нашите конфекционери може би се согласни, може би не, но мора да бидат приклучени во тај. Да се развижуваат луѓето, да ергономски да бидат подесенени тие ситуации, за да може работниот стоп да биде подесенен ниво, за да не дека нема да имаме ние професионална деформација. Секој ќе имаме. Но нема да биде во таа фаза рана. Фаза како обично сега што е. Ете, ќе ги земаме во предвид и ученици тако порано се знаеше дека има 4-5 часа, сега 7 часа и тоа по 45 минути и чанти, кој што се... Апсолутно сте во право. Значи, пред некој време спомнав дека сите купувавме компјутери, така? Так. Имавме еден таков проект. Мислам дека проектот треба се насочи кон значи, модерната информатика. Значи, зошто да земеш ташна, која една, една SD картичка, значи собира три пати повеќе, за разлика од книгите, сите што ги носиш. Срамота е на дете, мало, значи, и ки извините вака на мојот жаргон, метро нема, ташната му беше поголема од него. И жално е да го погледнеш, дека детето си има веќе ствара проблем. И овде, значи, имаме проблем друг еден, каде што имаме јавно здравство и имаме и приватно здравство. Да. Така. Значи, јавното здравство си, секогаш ќе си примал плата, така? Без разлика дали тој ќе оди на работа, дали тој точно ќе каже или не, сколиозите, значи во таа возраст се најчести тие деформитети. Рамни стапала и така натак. Значи еден апел, значи до специјалистите и до еве и до по широката јавност, многу е лесно да се види дали имаш рамни стапала дали не. Значи буквално го гледаш, рамно е, се допира до земјата или не се допира до земјата. Ако се допира до земјата, пред земјата чекори, имате еве влошки да се стават и така натека, значи каде што тај ребетен стоп нема да се деформира. Затоа што една деформација, значи еве почетна. Можеби нема да се деформира толку многу, затоа што вие еве се извишувате и така натека. Но има застарена методологија на еве на целата медицина овде. Не можеш да кажеш дека го болат детето коските затоа што тоа расте. Значи болката е причина за некој воспаление внатре во него. Ако веќе имаме искривување на ребетниот стоп, еве на пример, погледнете овде. Замислете го ово. Ова може да биде апсолутна реалност, значи во некоја иднина него. Затоа што еве имате сегменти каде што влијаат, значи и услови. Еве вие кога ве кажете голема ташна, да, рамни стопала и така натека, и прогресот си оди напред. И некој ќе ви каже на вас: "А, тој расте, не е проблем." Извинете вака, но имаме деформитет. Ете, ме интересира кои се првите знаци кои што најчесто се занемаруваат, а ете, првично дава организмот или ребетот аларм дека нешто се случува? Болка. Значи, болката е еден елемент кој што, нели, е присутен кај нас секогаш, така. Но овде може да биде и малце и невралгична, значи, затоа што се работи за ребетен стоп. А ребетниот стоп, кога погледнете вака, значи, ева, во улумбален дел, значи, не е толку многу битен, али, мислам, извинете, не е битен, битен е, но, замислете го оваа целина, така. Овој сегмент, кој се искриви на страна,
го гледате дискус. Така. Анус по постус, значи ќе си направи проблем, ќе се потече, ќе го удри радиксот, а радиксот оди кон некои други мускули кои што ја нервират. И сега, 1, 2, 3, замислете го во цело да биде, да биде притиснато и завиено. Знаете какви болки се тоа, а какво едно дете ќе ви каже. Смело пациенти, значи на 7-8 години, кажат, воопшто го имате истиот проблем. И коментарот беше од, нали, од некој од специалистите, расте. Ако го пратиме, значи, во приватна клиника, магнетен резонанс, кога се напи нервен стоп на детенце, ако, нали, родителот има доволно финанси, се види дека воопшто не е така. Нали, имаме сериозен проблем, кај што треба да се алармира. Не дека нашите специалисти се нешто супер, они се во ред, но мораме малку по-сериозно и по... Знаете зашто? Затоа што ќе нема да имаме работна сила. Значи, еве, работиме со некои фирми, каде што, нема да ги споменувам, но каде што инвестираат во овој дел. И знаете што? Нито една не е македонска. Да. Македонец, значи, еве, сум пробал да комуницирам со некои други компании, воопшто не се интересираат за нивните работини. Дали тој ќе оде на боледување? Дали нема да оде на боледување? И зошто воопшто тоа боледување го дават, нели? Дископатијата и еве цервикобрихиален синдром се решава за многу кратко време. Не се потребни толку многу лекарства. Нели, ставање и изложување на вас на лекарства, на хемија. Затоа што на обично апче, еве ќе го земе венторот, сите е познат. Европа никој не го користи венторот, знаете зашто? Затоа што венторот ко вентор се станува, значи, во црна дроб. Значи, го уништува црна дроб. Потребен ензимот од црна дроб, па да стане апче. Болката е еден елемент, каде што вие сте свестни дека нешто ве боле и треба нешто од тоа да го преземите. Нели, за тоа да го решите, така? Овде, значи, нудиме едно решение кај што можеме да действуваме и на самата причина за таа болка, и на самата последица, но сепак се доколку е на време. Ете, сколиози и кифоза, како едни од во дечките, барем во Македонија, да, кај нас болести, меѓутоа, со новото време, доаѓаат и нови. Јас ке ве поправам малку за момент, значи, ни една од тие работи не се болести, тоа се само состојби на рвебниот стоп, значи, кој што се менат. Многу луѓе го сваќаат толку болест. Ниту дископатијата е болест, ниту спондилозата е болест, ниту нешто друго. Тоа е се природни елементи. Так. Значи, спондилозата е артрит. Колку што е на раците, нешто се криват, ова е болест, значи, на ребетниот стоп. Значи, го деформира малку, коската деформира. Значи, многу луѓе кажат, имам шипови, шиповите ме болат. То тико да ви кажам, може да ви дам апсолутно слово. Да, значи, апсолутно. Нервоза. Значи, од нервна база. Значи, тоа е најлесниот изговор на некој што прима плата од држава. Најлесниот изговор, имате шиповите болот. Шипот, значи, точно. Значи, спондилоартрозата, нормално е, има и така натека, но нема да го повреди дискот, а. Мислам, дискот ќе го повреди, да, ама нема да го повреди нервот. Доколку вие, значи, не си дозволите оваа болка, значи, да стаса поголем. Како ќе си дозволите така, тоа да биде, значи, вие ќе взимате инекции, ќе одете, ќе, ајде, не ги спомнам, нели, местачи на коски и надри лекари, или, како што ги велам професионално, природно надарени. И веќе е негативно, толку многу се доби на подем, да не се верува во медицината поради тие, е малце дори и фрапантно. Затоа што, вие кои имате проблем, карикирам чисто вака, и ви каже комшијата, одите кај та и таа. Кад јас лично би отишло, нели? Така. Секој кој што го боли си бара правично решение. Врзи прст, тражи лек, штипска математика, али зборот ми е дека може би тоа да биде некое решение кој што
Еве моментално е, нели? Така. Нали, рачунете го кој апче. Значи, кај тие луѓе има еден многу гласен од колку илјада, нели, кај што се пореметени од тие работи. Значи, вие не можете да дојдете да кажувате, значи, погледнете го во горе, колку комплексен дел е во. Значи, и некој преку ноќ тоа ќе му текне, дека он тоа го знае или... Па, јас пак ќе кажам една работа што може би многу ќе делувам чудно и глупово, ама морам да го спомнам. Сите ние му говориме на Господ, така? Да. Да, но ако тој почне избора на нас, тогаш каков проблем имаме? Нели? Точно. Значи голем. Значи и тоа е со тие луѓе. Ете, за оној за што сме дојдени овде, да. Физикалната терапија. Како таа може да делува, барем да се врати работниот столб во она состојба во која што може да функционира, а да не пречи до толку на останатите делови? Хиропрактика. Значи, хиропрактиката е дел од декомпресија. Значи, мислам, ќе направи декомпресија на работниот столб. 11 години веќе овде имаме декомпресија, но поради, еве, некои си пак ќе кажам, значи, во јавниот дел, незадоволни затоа што овде например, завршивме една дископатија, завршуваме за 5-6 дена. Значи не намалуваме локоте. Али на некој тоа не му се допаѓа, знаете, затоа што еве, вие продавате лекови, така? Така. Вашите лекови се пари и така натака. Јас ви го реметам тедал. И нормално нема да ви се допаднам, така? Значи зборот ми е дека ребетниот стоп е може да биде манипулиран. Така. Значи, имаме екстензии, всушност, еве, декомпресии, али зборот ми е дека дископатијата и сколиозата, значи, се битни затоа што треба да се прецени. Значи, каква ти е, дали воопшто ти смееш да правиш тртпан таму или не. Лекарствата секој се добри, ама 1 до 2 дена, значи, зависи дали се противовоспалителни или така натака. Значи, терапија воопшто не сме да се почни, доколку имате вие, нели, болки. Или ќе се стави криотерапија, ќе се направи, значи малку ладно, ќе се собери дискот, е после ако се намалат болките, е тогаш може да тргнете кон некој таков процес. Доаѓат ли овде кога е веќе крајно време или кога се е пробано, па ајде да пробам и тоа? Жално е тоа, затоа што, еве, дори дадов еден коментар, не може да се воздржам ниша на Facebook. Женичката пишува дека секаде била, наш ја одговорам, пишувам, а на доктори сте биле? Значи, е, имате, овде имате систина, имате каде сакате, значи, приватно имате, во Штип имате приватно. Еве, ќе го спомнам, доктор Лазо Киров има своја приватна, има горе, значи, каде сакате, отидете. Ама отидете прво на доктори. Нели, видите што како па ако там не бива тоа. Колку на Македонија и фалат оние систематски прегледи, ама оние не оние редовните и кои што ете ќе се земе крв и ќе се рече дека се е добро. Колку ја имаме ние културата или треба да ни се врати онаа култура дека треба да дојдеме да провериме дали сме на вистина како што изгледаме. Па ќе спомнам нешто, значи далеку сме од тој чекор. Мене ме срамота затоа што странските компании, значи овде во Македонија, го работат тој дел, каде што веќе ми е, како да ви кажам, јасно, дека ние, на нас ни треба јавното здравство, значи да биде информирано прво, тоа да почне да информира, затоа што, нели, сите ние плакеме придонеси, така? Сите ние имаме картони, нели, плави, картички и така натака. Тие што треба да почнат да јавна трибина да дадат дека треба ова да биде малце по масивно за да може да се сваѓа сериозно. Зошто вие, јас или тој или таа да имаме проблеми од нашата работа, така? 8 часа седи во ред, значи конфекциите работат, значи турбо. Не викам не. Но овде мора да има еден дел. Не само во конфликт, и во вашата работа, и во мојата работа. Значи, треба да влезе ваков сегмент. Значи, ти да имаш бар основно познавање, што значи професионална деформација. И каде тоа може да ве доведи? Значи,
можно е да стасаме до момент на таква болка, кај што вообшто нема сонува дека боле. Дека е возможно во ствари. Значи, самата болка е болка по нога, например. Еве, имате дископатија, по дископатија отишле во хернија, одејќи по таквите, нели, надарените. И добиете некој воспаление, дискот потече, удре и си направи свој проблем. Доколку јавното здравство, значи, преземе некоја одговорност да го повеќе информира работникот, а не да му дава боледување по 3 недели и по 4 недели, оштовајќи го и самиот работник, и самиот работодавач, и да му дава лекарства, значи, да седи дома, а да го информира, значи, дека постојат вакви, нели, што окусни приватни, нели. Лековите обложуваат болката, меѓутоа ете, зборуваме за физикалната терапија и споменавме одредени состојби на рабидниот столб кои што може да се решат или болката да се намали дури за само 4 терапии или 4 дена. Што е со останатите? Може би има одредени состојби кои што барат подолг третман? Апсолутно е тоа, значи, веројатно и варијабилно, затоа што секој човек доколку дозволи состојбата да му се влошува, значи, си ствара свој ризик, значи, за подлоги последици кои што остануваат причини за, нели, како да кажам, причинители за продлобочување на неговата состојба. Имаме хернии каде што, секоја хернија, значи, може да биде малкучко собрана. Имав еден мој пријател пред некој време, каде што, за жал, апсолутно за жал, пробавме све и тука, и јавното здравство. Имаше, значи, во Бугарија, значи, човекот отиде, значи, јас не очекував дека ќе го видам на нози. Но, испадна, значи, тратманот е ладна криотерапија, водни бањи, ама не топли, и декомпресии. Значи, ако општината, значи, дозволи, например, малку да инвестира во ваков вид на проект, кој што, ќе го понудам за некој време, ја мислам дека степенот на боледување, ко прво, кај работниците, мислам и кај работодавачите ќе бидат задоволни од тоа, и работниците ќе бидат задоволни. Затоа што никој нема да ги крие, нели, од плата да ги кине и тие да бидат заштитени еден дел. Имаме проект, ќе се пушти, значи, на општината додека замине, нели, овај фаза во која што сме сега, па ќе видиме натака. Но очекувам да има масовност во овој дел, затоа што сумата е многу мала. Незначително, всушност. Затоа што се работи на големи компании. Несвесно, луѓето сами си стварат свој проблем, нигирајќи го, уствари проблемот. Затоа што, нели, мене и вас сите не боли понекош некој дел од телото. И секој си дадеме некој само свој обяснување. Стрес. Стрес, често, да. Или промаја. Лошо спиење. Лошо спиење е еден дел од, нели, професионална деформација. Сите сакаме да се осврнеме кон здрав начин на живот и претендираме да спортуваме, но колку спортот овде може да придонесе и колку често тоа треба да се практикува да биде редовен или дали треба да биде различен? Спортот е работа што треба да биде за дисциплинирани луѓе. Значи, прво треба се прашаме, значи, колку сме ние дисциплинирани за спортот. Еве, јас лично не сум. Тоа е најголемата срамота. Затоа што, во почетокот ќе ме видите дека сум активен и еден мал проблем, мало, извинете, вака, така, јас го оставам тоа. Сите сме така. Значи, нашите дневни активности не дозволуваат да бидеме активни до толку многу. Зборот ми е дека можеме да направиме многу повеќе за нас, доколку си имаме своје време или некои центри. Голем поздрав имам до општината тоа што го направи, значи, на шетариштот. Значи, имаме прекрасни работи, значи, там. И ги охрабрувам да, нели, да градат уште, затоа што
летен период, јас дори тај што кажам не толку дисциплиниран, на секој поминување, затоа што имам куче, на шетање си го шетам, значи застанувам 50 минути на него. На некој од. А по принцип воопшто не ми текне. Тоа е стварно убава работа и мислам дека треба да има и повеќе такви елементи, нали? Не само таму, нали, а треба да има девојки и писмена форма. Еве во што го кажав. Значи треба малку и општината да не да каже дека имаме си професионална формација кај што расне бројот и намалува таа работоспособност. Значи ни веќе нема да имаме ние кадри способни за кој било работа. Еве, спомни во општина, значи се седи. Значи рамениот појас актуелен. Исто и долниот дел од лумбалниот, мислам лумбалниот дел, дископатија доле, трпнење по нози, трпнење и така натека, значи не смее тоа да биде како да ви кажам пасивно и во одредена форма. Да, треба да има малце, значи ние сме па се пак народ некој што му треба малце да се бутне. Нели? Значи ние не сваќаме вака. 11 години постоеме. Имавме тешкоти, да објасниме што е тоа кинезитерапија. Значи, еве, сега можеби кога се отвори факултет, можеби по-лесно е. Но порано ни беше што е тоа. Нели? Еве, ти објаснуваш, а кај е кинезот? Па во секој случај, значи имаме недостаток на сваќање. Значи, пак ќе кажам, болката што секаде не е за занемарување. Значи, таа болка може да биде само симптом на нешто што следи. Може би некој си има веќе сретното со физикална терапија или има спроведено врз себе физикална терапија, меѓутоа, ајде да представиме што всушност, какви третмани се прават, какви се апарати се користат при физикална терапија? Видите, се зависи. Значи, зависи од самиот пристап, значи, зависи од самата клинична слика, зависи од дигнозата, и од неа, значи зависи дали воопшто треба се прави или не треба се прави. Во многу елементи не користиме кој знае што. Значи транскутанни стимулации и раздвижување најчесто, значи тоа е што мислам дека повеќе врши работа, значи растегувањето, значи по има еден метод, значи постизометрични релаксации, значи во посебни зони се прават. Тоа растегнување значи донесува до една релаксација на самиот рбен столб. Ако имате релаксација на рбен столб, мислам дека сте на право место. Како овде кинезитерапијата помага? Може да помогне таа? Па како не, значи растежување, значи самата кинезитерапија е метод, нели? Движењето всушност кинетиката ја искористуваме значи во човечкото тело. Начинот, значи позицијата кој што тоа може се наведни на страна, значи аголот, значи еве ова е еден агломер, значи кој го користиме значи за вашите зглобови. Вака, агломерот ти покажува значи колку ти е флексијата, колку ви е екстензијата и така натака. Ако веќе имаме намалена флексија или намалена екстензија, значи работиме значи со мускулите некои што ги имате вие протагонисти, антагонисти и така натака, ги искористуваме значи нивните својства. И вашето тело работи за вас. Но па сепак треба да се знаат значи кои се анатомичките позиции и нели биомеханичките позиции на телото кои што треба да се постави за тоа да биде успешно. Истегнување. Например, еве, нели ова истегнување така, но доколку телото се постави до друг агол каде што ќе има и ротација на некој дел од пршлените и така натака. И кога се направи посежно место релаксација, значи некој од дни, и истеглување, е тогаш добиваме на пасивна декомпресија. Воопшто не ви треба ниту апарати, не ви треба апсолутно. Значи, сваѓате го вид на вежба. Дали? Ама па се пак некој треба да ви го каже. Так. Ете, според Светската здравствена организација, водечка во наводници болест е дебелината. И она дебелина, ајде ке кажеме дека е поопасна за оние по сериозни години, каде што ете се вишокот на килограми да реагира на рабедниот стол, на кичмата и сето тоа. Што овде да се преземе? И каков е всушност овој процес? Ја мислам дека самите си го одговорите што треба се преземе, што треба се ослабне, значи која е целата работа. Но
па сепак, ќе кажам, активностите, значи, не треба се занемарат. Времето може да се вклопи. Значи, спортот може да се вклопи во секој наше време. Сама дебелина, значи, физички, значи, представува проблем. Пак ќе го спомнам самиот диск. Значи, тежината притиска. Прави компресија овде. Самата компресија, пак оди, вие автоматски имате дископатија. На напред, на половината. Си ја менете, значи, лордозата овде, кифозата исто може би да се исправи така натека, а уште полош момент ќе имате кога ќе лордозата во вратот, значи ќе оде во постриолна целула кифоза, е, значи кога ќе се исправи. Што значи дека секој ваш чекор ќе го секете горе. Само заради тај стомак. Точно, и следното прашање е што со грбот и оние главоболки кои што често се појавуваат, има поврзаност? Како не? Видите вака. Имаш многу имате едно многу наставно, значи што може да го објаснам. Ребетниот стоп. Значи почнува од вратот така, првиот асикс, атлас асикс и така натака. Низ него, значи поминуваат еден куп елементи. Збореме не само за нервите, збореме за артерии што носат крв и така натака. Овде имаме една артерија субклавија, например, он таа може да компензира и така натека, но никад нема да компензира кислородното содржание на крвта, што е потребно. При една компресија овде, значи се компресира и артерија вертебраис, каде што вие добивате еден замор. Значи станувате, всушност, вашето станување е на лева нога. Значи, да го обяснам во овака, за да може да ме разбере да сите. Не сте полноценен на работа, имате главоболка, емоционално сте празен. Значи, не ви е добро и така натака, кога трошите магнезиум од вашето тело и со така. Све е во позицијата, значи, на телото. Исто. Не тоа да се избегне, значи, треба малко да си внимавате како се идете, како стоите и така натака. Проблемот што овде би можело да дое, значи е малце повеќе комплексен. Значи ќе си ги потрошите баги пари. Ќе си потрошите голема сума од пари, ќе извините вака. Што значи тоа? Значи ќе почнем прво да ви трпнат прв, втор и дел од овој прст. Ќе почнат да имате проблеми со желудникот. Значи пун цервико-брихален синдром ќе имате. Ќе имате тахикардија. Срцебиење. Понекош може да се деси и на левата рака тоа се деси, нели така? Значи, е така. Сите знаеме дека левата рака срце и така натак. Знаете колку пари ќе дадете? Интернист, заболување на стомакот, црева и така натака, колоноскопи, газоскопи и уште што не кажам. А проблемот е толку многу решлив, што за 4-5 дена видите симптоми ќе ги изгубите, затоа што треба се направи декомпресија на овој дел. Значи, вајдел да се повлече, диско да се повлече и за да немаме ние физичка, значи, компресија. Ако изгубиме физичка декомпресија, нема да имаме проблем. Не смее, значи, секој човек да верува во све свашта. Значи, медицината овде е понекош и бизнес. Значи, тоа мора да се согласиме. Значи, пите ова, пите она, пите тоа, се е во ред. Така. Овде ќе ги споменеме и суплементите и колку тие ете значат ајде правилно или можеби за цврстување на коските во она периодна фаза при растењето или пак за подобро здравје на самите кости. Нешто значи магнезиумот. Значи магнезиумот е еден многу битен елемент особено за формирање на коски. Некој каже зошто? Вас ќе ве прашам лично. Мислите дека калциумот е многу добар за коските? Сум слушнал. Да, да, но ако вземете многу калциум без магнезиум, фактички многу калциум го намалува нивото на магнезиум и калциумот се транспортира секаде во организмот. Значи, еве, ви прави мали коскички и така натака. Магнезиумот овде ја разградува, значи го влечи, значи од тхивото и го вкарува во коските.
Без магнезиум нема здраво тело. Без магнезиум имате остеопороза. Без магнезиум имате кршеници, не можете да се раснат толку многу брзо, затоа што остеобласти и остеокласти и клетки значи зависат од нивото на магнезиум во вас. И најдобар е во водата да се најде. Значи магнезиум сулфат. Значи го има. Имате води, значи каде што или излаваат веќе. Сигурно. Не можеме да не прашаме уде и со крцкањето на коските. Сите знаеме сами да си ги крцкаме коските. Колку е тоа здраво? Зависи како си крцкате. Значи, во сега случај, ако еве има дечки, значи во пак ќе кажам во Штип, кај што нели местат и така натака. Но има си една анатомична позиција. Значи каде коската се наоѓа. Имено биомеханичка, значи равенка, каде што вие ке си пресметите, ке знаете како скако може се свие. Имате агломер, кој што ке измерете, значи движењето во каво е, какво, поради што е тоа движење, значи компрометирано. Значи ако е коскено, значи не дај Боже, значи веќе тукаш не смеете да пробате крцката, нели? Ако е мускулно, значи треба да видите, значи од каде иде проблемот. Па после да отидете на тај дел. Многу луѓе сум заприметил, еве дури и некои од мои пријатели нели си го прават тоа, но кои кажеш што може се деси, значи дека тој може да остане инвалид. Значи од едно такво крцкање доку овие работи не ги нели занемере, е тогаш малку посериозно те сваќаат. Така. А и ете, споменавме физикална терапија како решение за овие состојби кои што ги напоменавме, но што е со оние здравите кои што сакате да се раздвижат? Мислам дека или сме далеко од тоа. Треба да само да практикува спорт. Така. Али пак ќе кажам, здрав човек кој што работи и печели сопствени пари, мислам дека сите страдаме од просто деформација. Кој повеќе, кој помалце, но сите си го носиме тоа. Кој порано, кој полоце. Кој порано, кој полоце. Значи тоа е начинот на животот. Значи дегенерацијата е факт кој што не може да се избегне, нели? И апелирам пак до сите, значи доколку немаш проблем, не си го баре, нели? А си нели вложи во себе. Значи не мора сите да бидете атлетичари, нели така? Но едно шетање, значи едно движење, еве во фитнес клуб или така натака, значи поседете ги тие работи, значи заштитете си го самиот организам, инвестирате во вашето здравје всушност. Така. И овде ќе го завршиме разговорот, интересно и се поклопи со ваквите совети кои што ги дадовте, можеби уште нешто што не споменавме, а е важно за гледачите. Единствено само би кажал посетете ме. Професионалната деформација представена преку разговорот со кинезиологот Александар Симонов. Веројатно ги даде одговорите на причините за болките со кои се справува речиси секој втор човек денес. Помалку или повеќе, порано или подоцна, ребетот подсетува за нашата грижа за него. Болката е алармот, а раната детекција ветува брза корекција. Но успешноста доверете ја на професионални раце. Неслучајно во Органика го представуваме најдоброто за вас, пред се заради превенција, но и во несакан случај на справување со вакви состојби, третман на кој може да се доверите. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Нашата нова средба е за точно 7 дена. Секој добро!